Вложениот труд и посветеноста, упорноста и насоченоста кон зацртаните цели на кривопаланичките кошаркарки, вкупно шест од генерацијата 2004-2005, се покажаа како полн погодок, откако беа повикани на селективен тренинг за младинската репрезентација до 14 години, кој се одржа викендов во Спортско-рекреативен центар Калес, Скопје. Селекторот Жаклина Стојановска заедно со своите советници во стручниот штаб во состав Кристијан Шумковски асистенти, Кире Атанасовски ментор, одржаа тренинг со група од Скопскиот регион во која по баделки од Скопје кривопаланчанки беа најбројни. Во ранг на врсничките од Скопје, Гостивар, Пробиштип се сврстија и Михаела Алексовска, Ксенија Петревска, Ана Ангеловска, Сара Станојковска, Михаела Станковска и Божица Стоевска од Кошаркарски клуб Крива Паланка. Од клубот Крива Паланка не го кријат задоволството од гордоста што трудот и енергијата вложени во оваа генерација девојки се огледаат во бројни сегменти од работењето сезонава. Покрај вице-шампионската позиција во државата, која тимот 2004-2005 ја освои во март на државниот турнир во организација на Македонска кошаркарска федерација, стаса веста и за повикот за скаутирање за националниот тим кој Република Македонија, по проверките на повеќе полиња и интензивни подготовки, ќе ги брани државните бои на Европското првенство за млади до 14 години во Словенија, Словенија Бол 2018 во август годинава. Селекторот Жаклина Стојановска со пофалби и комплименти до девојките, чии што потенцијали се препознаваат и веќе се насочуваат во височините. А и тренерите кои работат повеќе од 7-8 години со оваа генерација, нарекувајќи ги златни девојки, на драго срце продолжуваат со уште повеќе елан да ги доусовршуваат нивните вештини, да ги надградуваат индивидуално потенцијалите на кошаркарките, ветувајќи големи планови веќе пред стоената сезона, нови успеси и моменти на радост и среќа.